Едно лице помалку, односно вкупно 63 граѓани во Кочанскиот регион остануваат во самоизолација како мерка за заштита од коронавирусот. Сите се во превентивна 14-дневна заштита заради тоа што претходно дошле од странство од некоја од ризичните земји. На подрачјето што го покрива Органот за внатрешни работи во Кочани се наоѓаат уште десетмина изолирани, од кои шестмина се во Зрновци, а четворица во Чешиново Облешево. Под посебен режим во изолација се наоѓаат и 37 професионални возачи. Од Општина Кочани информираа дека и понатаму во важност остануваат сите превентивни мерки и препораки за намалување на можностите за ширење на вирусот. Градоначалникот Илиев, кој раководи со Општинскиот кризен штаб во Кочани, повикува да се почитуваат сите мерки, меѓу кои и ограниченото движење на различни возрасни категории граѓани. Територијалната противпожарна единица заврши со дезинфекција на влезовите во објектите за колективно домување. Четврток е пазарен ден, па за граѓаните и трговците останува потсетувањето дека градскиот пазар во Кочани ќе биде и понатаму затворен. Исто така, од библиотеката Искра информираа дека целосно го прекинуваат работењето со оглед на специфичната дејност за работа со странки. Од локалната самоуправа на Кочани велат дека будно се следи состојбата и се реагира според препораките и мерките на Министерството за здравство. Сите заклучоци на владата и на кризниот штаб, кои што се во функција на превенција од ширење на болеста COVID-19, ќе важат до завршување на периодот на постоење на вонредната состојба во целата земја. Градоначалникот Илиев ги повика граѓаните да се однесуваат совесно, одговорно и грижливо кон јавното здравје, за да се избегнат сите несакани последици.